Во ова училиште наставничката никогаш не прашува кој е одсутен. Причината е едноставна. Наставата ја следи само еден ученик. Доколку тој не е присутен, наставата воопшто нема да се одржи. Ова е дисперзирано училиште Браќа Рибар која се наоѓа во селото Четирце, само неколку километри од Табановце. Не добивме дозвола да го снимиме единствениот ученик кој е второ одделение. Тука во прво, трето и четврто одделение нема ниту еден ученик. За овој ученик наставата ја одржуваат двајца наставници. Мирпо, мече нук морам леје, не до тој јапим ветен паметек сај школе. Ова е едно од четирите училишта во околината кои се управувани од Централното училиште во селото Табановце. Светлана Стефановска, директорка на ова основно училиште, вели дека селото Четирце е населено со Срби и дека како последица на иселувањето на луѓето, останал само еден ученик кој учи на српски јазик. За жал, овие две години наставата во село Четирце ја посетува само еден ученик. Се одвива нормално, си има учителка, која секојдневно се оди на работа, исто така и наставникот по англиски јазик оди и наставата се одвива редовно, успешно се одвива, мада малку детето е поштетено зашто нема друштво да со кого ќе игра и со кого ќе се дружи. Според директорката Стефановска, во Централното и другите четири периферни училишта учат 280 ученици на три јазици. На албански јазик наставата се одржува во селата Сопот и Костурник. Долго години наставата се одвива во приватен објект и во општината се запознаени и сега општината ќе презема мерки да видиме што може да се направи, дали ќе се прави некој нов објект, дали ќе се бара друг објект кој ќе одговара за услови за изведување на настава. Во меѓувреме од општина Куманово вела дека ова прашање е разгледано на општинското собрание и дека во текот на годината ќе се изнеде решение за прашањето со училишниот објект.